Точење на алкохол на малолетни лица, пушење во затворен простор и нарушување на јавниот ред и мир. Ова во периодов кој следи ќе биде намета на инспекциските служби, информираат од Секторот за внатрешни работи. Најмногу се апелира до кафулињата кои се сместени во стамбените згради, особено да внимаваат на јачината на музиката. Во спротивно, ќе можат да се соочат со пријави и глоба која изнесува 200 евра, според член 8 став 3 од Законот за прекршоци против јавниот ред и мир. Секторот за внатрешни работи Тетово исто така апелира до угостителите да не дозволуваат престојување на малолетници во објектите по 24 часот или да ги послужуваат со алкохолни пијалаци, бидејќи во тој случај ги очекуваат високи глоби. 150 евра согласно Законот за пушење ќе бидат казнети оние кои ќе бидат затекнати како пушат цигари во угостителски објекти. Во објектите исто така ќе се контролира и легалноста на вработените, односно дали и колку од нив се пријавени и дали меѓу нив има странски државјани.